Полициската станица во Кочани поднесе кривична пријава против 26 годишниот ИЗО Чешиново поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело уцена. Пријавениот во средината на јуни 2021 до 18 јули е уценувал оштетената жителка на Кочани со која бил во љубовна врска, дека ќе објави незини фотографии и видео запис со компрометирачка содржина доколку не му даде 15.000 евра. Информираат од МВР.